Знаеш, ова е ново, ново. Спотовите на претседателските кандидати кои продуцираат говор на омраза и дисквалификација на личноста треба да се повлечат. Советот на етика во медиумите предупредува дека валканата кампања може негативно да се одрази на гласачкото тело. Користењето на една реторика која што го омаловажува против кандидатот, навистина знае да се пресели и како реторика меѓу граѓаните, кои што се целта на таквите пораки и на таквите информации, она што буквално практично се сели од теренот на политичарите на теренот на граѓаните, знае и тоа како да ги демотивира гласачите и да наметне ставови и перцепции кои што ги дефокусираат од она што треба да биде главно во процесите на спроведување избори, а тоа програмата и активностите кои што се предлагаат. Омаловажувањето на против кандидатот не треба да им биде арсенал на оружјата на политичките структури во обидот да освојат поголеми политички поени. Негативистичкиот пристап на креирање кампањи, спотови се користел како пристап и во други држави, тоа не е нешто ново овде во нашиот амбиент, меѓутоа она што е навистина значено е да се земе предвид дека преку постапките што ги имаат самите политичари, тие навистина многу влијаат врз однесувањето на публиките, однесувањето на и навистина треба тие како личности кои претендираат да имаат функција во иднина да бидат пример како треба да се однесуваме на политичката арена. Како што се наближува датумот на избори, се повеќе се заострува кампањата на претседателските кандидати. Не се штедат зборови за навреда на против кандидатот и партијата која стои зад неговата кандидатура. На 21 април изборниот процес треба да помине во најдобар ред, затоа што ќе биде мониторирани и ќе има големо значење за интегративниот процес на земјата.